Да, тоа е целта на позицијата и опозицијата, бидејќи нити едните ни другите не нудат докази дека се работи за едно вистинско прашање или било каков договор дека се, значи, некаков пишан аргумент дека е потпишан или дека е разговарано на таа тема. Да слушнеме и од ВМРО изјавата. Dëgjojmë edhe deklaratën nga VMRO-ja dhe rikthehemi sërish në studio. А со оваа резолуција исцртани се Me këtë rezolutë janë theksuar të gjitha kornizat dhe qytetarët mund të jenë të qetë se siguria e shtetit nuk do të rrënohet. Nuk kemi mesazhe të fshehta, ashtu siç na akuzuan ditë më parë. Me vetëdije dhe me qëllim gjithkund ku drejtohemi, përmendim migrantët dhe vlerësojmë se më nuk mund të merremi me këtë temë dhe të luajnë me ndjenjat e qytetarëve të shtetit. Резолуцијата е последната тема во темата за мигрантите. Што значи да имаме две посебни резолуции во парламентот кои што регулираат оваа темата за мигрантите? Мислам дека тоа е една неодговорност од страна на нашата позиција и опозиција, кои што не го гледаат парламентот како парламент, туку како еден циркус и една драма и работат на еден дефокус кој што го спомнавме претходно. Интересно е како се заменети улогите на едните и на другите, реториката, ако ја погледнете во 2015, 16, 17 година, како да се истите зборови кажани од претходно од ВМРО и само земени сега од СДСМ и ги зборуваат тие истите, а овие другиве се бранат на истиот начин. Значи, тоа би било комично да не е трагично.